Струмица Open Festival 2013-та од 10 до 19 август. 10 дена супер забава со познати артисти и групи од балканските простори. 16 август Амадеус и Желјко Самарџич. 17 август Рибља чорба, Супер Хикс и Кирил Джајковски во полн состав. 18 август Кад би био бјело дугме, Ален Исламович и најатрактивната балканска звезда Северина и многу, многу други артисти. Вечери на ликовна колонија, вечери на театар и филм, вечери на поезија и афоризми, трка на келнери, промоција на книги. Струмица Open Festival 2013-та од 10 до 19 август. Најубавите 10 дена ова лето. Бидете присутни!